ima i možnost da vidime jedna kolekcija na delo izrabotenih vo tehnikata Кова Папер. Мощно интересна, мощно редка техника и на некој начин сме понатоја што нашиот съграден Мирослав Поповски Бирски еден од пионерите и промоторите на, на ова техника, на изработка. И ако со него имаме можност да се гледаме още кој е по-добренски период, кој беше човекот кој што редовно ги следеше и денес до ДТРСК ги следи изложбите кои ще ги презентираме во овој простор. А прво негово интегрално издание имаме можност да видиме во далечен 2007 година, кој што имаше за прв път самостојно свое представување. От тогаш па наво има излагано во периода 2021-2023 во Струмица, Радомиш и Сокопања. Што значи дека ова вечерашно представување е по втор път. И веднаш можем да забележим долго направо компарација со првата изложба, дека самата техничка изведба, самиот начин на изразување е доста напреден во однос на она што беше прикажено во 2007 година. Иако да ви информирам дека овој начин на изработка на делова техника можеме да ја на некој начин групираме во дисциплината примерена уметност или пак како декоративна уметност, негде може би ќе го средите поемот украсен дизайн. Значи, тоа се сите термини кои што на некој начин означуваат една специфична дејност, каде што може да се вклучат и уметниците со Ликовна академија, меѓутоа може да се вклучат и вешти за нечи, ентузиасти, луѓе кои имаат идеја, да делат своите креативни идеи, ги материализират толку во некој материал и за самата публика е мощно интересно и атрактивно доколку тоа е изведено во некој метал. Конкретно во вечерашниот наш случај, значи се работи за материалот бакар, бакарот познато ви дека на некој начин племенит метал, тој во природата се наоѓа заедно со златната рида. Има одлични електрични свойства, водоотворен е, исто така е многу поведен за работа, доста е флексибилен и еластичен, што и самиот автор Бински го покажува на своите дела вечерва. Инаку ова техника тој ја работи развива повеќе од 30 години. Она што веднаш се забележува дека неговата тематска преокупација е фокусирана на христијанската иконографија, која пак се темели на средновековното византиско сликарство. Значи тука имате еден голем дијапазон на ликови захватени од поголем временски период. Значи тука имаме сцени од Библијата, Дуровите Исус, Бројеца, свети отци имаме, потоа имаме светители, имаме монаси, имаме ангели. Значи лист на ликови кои што се представени како поединачни ликови или пак се дадени во некои групни сцени. Она што дава вредност на овие дела вечера што се пред вас е тоа што представот на авторот е сите ликови што ги прикажува, ги прикажува во согласност со каноните на православната црква. Одесно тоа значи дека при самата изведба на, на ликовите се внимава на нивната физиономија, се внимава на нивната обрека, драперија, се внимава на сите елементи и атрибути кои што треба да ги поседува еден лик, за да биде нормално препознаен од самите конзументи. При тоа тој користи и оригинална сигнатура, што на некој начин дава една додадена вредност на сите овие дела. Она што пак нас не интересира од аспект на ликовна естетика, тоа секако
predstavila visoke stepen na crtež koje je izvredno aplicira na ove bakarne listori, što da vi kažem i nije baš mnogo jednostavna zadača. Ото тука се комплексните сцени кои што авторот Виски навистина успешно ги позиционира во самите композиции. Тука се деталните оние изработки на самата облека, на самата траперија, на самите ликови. Пото тука може да има обид за изведување на псевдопластика, односно давање на трета димензија на самите ликови. И самите дела на некој начин изгледат како еден ситен релјеф работен во бакар. Од тој аспект можеме да кажеме дека авторот навистина се држи до некои своји правила и односно е доследен во сите дела што ни ги презентира и на некој начин успева да создаде еден свој препознатлив израз кој што се темели, значи, кој што реков на таа пластичност која што извира од самиот бакар и во се работи за техника овен бакар. Иако тој порив, значи, што секој уметник го има и кој тежи да биде материализиран во некој определено дело, можеме да кажеме дека со ова галерија вече ва, со овој комплект кој го имаме и кој се состои 32 патчиња, неговата мисија е конкретно завршена. Се надам дека ова бакарска рапсодија ќе функционира и понатаму и ќе еманира секако позитивна енергија и во материјално и во духовна смисла. Да не должам многу да му посакам успех во наредниот период и ова техника да ја продлабочи колко може повеќе, а на некој начин да се обиде да ја презентира пошироко во рамките на нашата. Добре вечер. На мене остана само да се заблагодарам, што по толкова голем број дојдох до вечер. Денеска е 6 април, светски ден на здравјето. Присутна сум во Соколански парк со учениците и наставниците од медицинска струка при средното училиште Наце Буѓони. Мерат доброволна база притисок, мерат шекер на случајните минувачи во Соколанскиот парк. Одлична акција за поздрав. Во секој случај треба да си го контролираме здравјето за да функционираме во секојдневниот живот, во овој напрен секојдневен живот. Поздрав за акцијата. Па сега сум задоволен. Добро, понекогаш нема инсулин, али тоа ретко се дешава, пошто имам помалку и резерви. Се задоволен. За мене исто изгледат. Јас сум преку 15 години и од прв ден сум на инсулин. Кога ми открија дека имам шекер, од прв ден сум на инсулин. Значи денеска по повод Светскиот ден на здравјето, 7 април, Здружението на диабетичари од Куманово, заедно со здравствената струка при Техничкото училиште од Куманово, Наци Буѓони од Куманово, организираме акција за бесплатно мерење на шекер во крвта и притисок на граѓани кои што ќе дојдат во Соколанскиот парк. Времето е убаво, така да имаме доста интерес, луѓето се заинтересирани да видат како им е состојбата со гликемија,
и притисокот, така да ова акција е традиционална, секоја година организираме. Оваа година имаме планирано и одредени други активности, како што се предавања, трибини, работилници, кои што ќе бидат во склоп на овој празник, Светски ден на здравјето. Инаку, соработката со медицинската струка од техничкото училиште е редовна, секогаш излегуваат во пресет кога имаме вакви активности, но и активности во одредени фирми каде што мериме бесплатно гликемија, одредени местни заедници, рурални средини, така да сме во оваа прилика и се заблагодарувам за нивната соработка и учество во нашите активности. Па сега за сега има одредено нормализирање, меѓутоа се работи за доста неквалитетни апаратчиња, така да нашите членови се доста незадоволни, очекуваме дека со новата влада, со новите прописи ќе успееме да добиеме поквалитетни и апаратчиња и ленти за мерење на шекер, затоа што тоа е основа да луѓето што имаат диабетис и оние што нема да проверуваат квалитетно и да знаат како им е состојбата со гликемија во крв. Како секоја година, така и оваа година, по повод 7 април, Денот на здравјето, учениците од здравствена струка, медицинска сестра при нашето училиште Наце Буѓони организираа акција со мерење на шеќер и крвен притисок на минувачите во Соколанскиот парк. Секоја година традиционално го обележуваме овој настан со низа на предавања, презентации во склоп на ЈЗ Обшта болница Куманово, институциите со кои соработуваат нашите ученици и кои обавуваат филијална пракса. Така што се надевам дека и оваа акција ќе не биде успешна. Учениците од 2 и 4 година кои обавуваат практична настава, секако сите ученици се вклучени, ги повикувам нели и минувачите кои што се тука да дојдат. Традиционално ние соработуваме со Сдружение на диабетичари, така што секако дека ќе продолжат ваквите акции по повод 12 мај, Денот на сестринството.